Арон Евромаркетинг се залага за брз напредок на маркетинг индустријата во регионот. Со користење на напредна биометриска технологија и вештачка интелигенција ги истражуваме несвесните реакции на купувачите поттикнати од одредена маркетинг порака. За разлика од конвенционалните алатки на истражување, ние се фокусираме на науди кои произлегуваат од емоцијата, вниманието и мотивацијата на купувачите. И за прв пат домашните компании имаат шанса да дојдат до увид во нивното однесување засновано на научни принципи. Пресудно да станам претприемач беше желбата за успех и можноста да се реализира една идеја во иновација. Влијанието на тие иновации врз општеството и идните генерации и го добивам тоа што го вложувам. Ако работите понапорно од другите, соодветно ќе следуваат и резултати. Најтешката лекција која ја научив беше дека трудот не може да се види преку ноќ. Ние, како и другите стартапи, работиме во природно брза средина, која што не принудува да мислиме дека сите други околу нас работат бавно. Испадна дека треба да работиме трпеливо и стабилно и да се фокусираме на континуиран напредок. За оние кои што размислуваат да влезат во претприемничките води, им препорачувам три работи. Првата е да работат напорно, па ако треба и за жртва на некое слободно време. Главна мотивација нека им биде целта и дали таа вреди да се замени со она што се работи во слободното време, најчесто одговорот е да. Уште од почеток инвестирајте во стручно доусовршување и континуирана едукација, затоа што кога ќе дојде ред да се соочите со конкуренцијата, мора да останете компетентни. Трето е, мора да обезбедите додадена вредност. Вашиот производ или услуга треба да обезбеди решение за некоја проблематика која што клиентот или купувачот ја има. Затоа што кога ќе дојде ред да се продаваат вашите производи и услуги, цената ќе биде проблем само ако има отсуство на вредност. Започнете од овде кога размислувате за реализација на иновација.